Еден другар од децата, Трајче, беше ранет во војната. После тоа му да доја некој обештетување. Сите тие пари од обештетувањето ги дади по болници. И сега замислите, му ги барат тие пари назад. Па до каде чоде ваа глупост? Од каде? Човекот инвалид, ранет за државата. И сега они му ги барат парите назад. Да го фаниме последниот воз. Избираме слобода. Заокружете го бројот 18. Обединети за Македонија.